Абе, брат, види што искача на страни на интернет, дека повеќе, повеќе, се повеќе скопјани виделе змеови, џиновски јајца, сенки, витези. Да, бе, змејови. Па у Скопје, па, еве, не знам. Сериозно пишува, бе, брат, еве, види, нема ја да те лажам тука. Сигурно, сигурно. Добро е што не биле вистински змејови, да ја па се наврска. Има ова луѓе што веруваа во вакво чудо. Ама сепак не се толку страшни. Ама сепак добра кампања направија дечките. Да. Одлично, муа. Стоп. Ама, не, добро. Очекувам. Има ли поголеми змеови? Да, не е нешто многу големо. Ама пак е страшен. Осум, девет, 11, 10. 12. Ја не знам колку да бројам. А што треба да се прави? Уште една година. Е, тој прстенот. Го најде прстенот. Таму гледам прстенот. Не го гледаме прстенот, не го гледаме прстенот. Дој, дој, дој да го видиме. Да, тука не се фаќаме. Не. Јас сакам да го видам. Јас сакам да го видам. А не кај задниот, како што се мислело досега. Еј, змеју, ти сигурно тоа сонуваше, така? Не, што беше? Ова е добар. Види му устата, ле. Види му и забиве, човече. Ле. Не, ќе те касне, бе, не се глупи, Дај, бе. осе го, осе го. Види го. Абе, слушај ме, ќе те касне, види го како. Мојте, да пипнам, а? Не, не. И Сега сме витези, готово. Да. Не, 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 јака му е устава, јака му е устава. И ова е морски змеј, бра. А, демек ова е вода. Да, и еве го неговото јајце тука. Чекај да видиме тука што пишува. Добро. Големо јајце, поштуем. Големо јајце. Поштуем големи јајца. Големо јајце. Уста ми е најака. Да, бе. Чекај, ова му се ноздри или очи? Очи, очи, о. Не, не, но, нос му е, горе му се валјда, или нема очи. Нема, види, нема, змеја, нема очи. Брат, све е могуќе. Може да се очи има, нос нема, уста. Уста, бе, брат, и двете да, и нос, и уста. Гледам некако. А да пипнеме? Ќе ме касне, ќе ме касне. Не, бе, па, Да, да. Стварно ме исплаши да бега, ајде, дај друг да најдеме. Еј. Ле, човече. Океј, ова е, мислам, најголемиот. Ама и на најстар. Чекај да проверам. Прободен е со вакво. Скелетен змеј, ова е најстариот вид на змеј. Прободен е. Ма знаеш дека можно да го чува Прободен е, ама пази, гајле нема, прободен, ама гајле нема. Зашо го чува јајцето, бе, бе? Мамичка. Сега се осеќам ко Јас сум кралот. Ти си кралицата моја. Значи, јас сум кралицата. Да. Да, стварно од лево кралицата се. Кралица. Добро, окей, што се осеќам ко кралица, не? Ја, шеф. А, значи не смеам да се чепатам додека сум кралица, да, кралицата седи си убаво, вака, таа се, седи се, чекај, ја, ајде кралски да седнам. Иначе дознавме дека има вакви тури низ Сити Мол, да и кажи термини. Сега, значи, вака. Аха. Секој петок, сабота и недела има едукативни тури за деца и работилница за изработка на змеови за ептен малите и децата и за секој што сака да дојде. Супер, што, кога се? Супер ќе биде. Секој петок, сабота и недела. А после, значи, петок од 6 до 8, сабота од 1 до 3 часот и од 6 до 8 часот. А работилниците за деца секоја сабота и недела од 12 часот. Чекај, ги читам. Аха, добро. Да. Кул. Да. Е, добро, кул, кул, кул. Ајде, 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 ајде. А, здраво, добре дојдовте во кралството. Идеме на екскурзија и ве најдеме вас. Ајде, може. Океј, ова ме поттикна да правиме митап. Дефинитивно, мора митап да се направи. Правиме митап вака на 6 април у 5 попладне, Синеплекс фоаје. Конечно, луѓе, има митап. Долг период сум сакал да отидам на митап и еве, имаме митап на 6 април. Е. Мислам дека ќе ви биде забавно, ќе правиме влогче таму некаде. Правиме обавезно, што ти е, митап да не снима? Прави влогови, има нешто како да не снима. Има нешто, прави влогови. Топ ќе си поминеме, забавно. Епа, Бујрум, ако сте за дружба, се гледаме забрзо, другари. Чао, чао. Чао, чао.